Кучанскиот борач Столе Евтимов е новиот државен првак во борење во категорија јуниори до 20 години на државното првенство кое се одржа во Скопје. Евтимов настапи во категоријата до 84 килограми, категорија во која имаше 7 надпреварувачи и се убедливи победи стигна до финалето, каде во интересна и возбудлива борба успеа да го совлада Александар Донев од Штипски Балканец со 9:5. На првенството настапија повеќе од 30 надпреварувачи, а организатор на првенството беше боречкиот клуб Тефејус. Ова не е прв триумф за младиот и надежен спортист, кој во јануари се закити и со титулата Кочански спортист на годината за 2016 година.